ништо. Значи промашување и за Шарлота. По првите удари останува нерешено. Втор обид за Торпедо. Повторно промашува Торпедо, останува 3-3. Два удари за Торпедо, вториот следува за Шарлота. Нема гол, повторно. Вториот обид неуспешен за Шарлота, останува 3-3, 0-0, пенали. Трет обид за Торпедо, се оди одново. Инако оди ова директно во програмата на Спортско за радио 90.3, овие пенали. Трет обид за Торпедо. Повторно промашување, така велат судиите. Навистина беше овој убав удар, меѓутоа што ќе кажат судиите, тоа е промашување, значи останува 0-0 по третиот обид. А сега джетсетерот Факич. Аплауди за Факич, трет обид, дали ќе постигне гол? Ништо, не им оди вечерва, се истоштија во оние регуларни минути. Три удари, три пати ништо за двете. Четврт обид Торпедо. Кај нас се вика, кај нашиот народ, трета мајка, сега четврта мајка. И конечно првиот гол. 1-0 на финали, 4-3 води Торпедо. Четврт обид за Шарлота. И гол во четвртиот обид, Шарлота изедначува. Се е навистина вечерва неизвестно. Петиот може би решавачки за Торпедо. 1-1 пенали, 4-4 се вкупно. Пети обид, Торпедо. Елегантен удар и гол. Значи 2-1 во однос на пеналите. Пет обид или пети обид за Шарлота. Рековме и така е до крајот, ќе биде неизвестно. Значи сега по пет удари, 2-2 пенали, 5-5 конечен, голманите се наред. Дали ќе решат тие што цело време го бранеа голот и не примаа голови или примија само по три? Па и плюс пеналите. Да се смират страстите. Се е во рацете, овој пат во нозете на голманите. Торпедо шутира. Брани Маджари, брани Шарлота. Дали ќе го реши токму тој што одбрани ова финале и победата? Цело Маджари поддршка за голманот Лебат. Лебат одлучува, шутира и промашува. Охмури мајко, ке тераме до Сабајле. Ајде. Ајде, решат градоначалниците, публика да вика, да не се игра понатам. Не, не.
Шала, одиме на изменично, да решиме кој ќе биде победник. Сега веќе се е исто, кој да победи и двете екипи се победници. Се е исто, ама не е исто. Торпедо шутира, постигнува гол. Три-два во однос на пенали, 6-5. Шарлота шутира. Шутира Рамче, така вели туте. Погодува Рамче. Джабе, мислам, шо би велам јас, ке се шутира до еден за Бајле. Одиме повторно, Торпедо шутира. Промашува Торпедо. А сега Фаск. Дали Факич ке шутира? Не. Не, се премисли Факич. Ајде, дали ќе го решиме сега? Шутира Ице Илиевски, има шанса да погоди и да го добие турнирот. Погодува и победник е Шарлота на вториот традиционален турнир Хомал Футбол, 8 септември, организација на Обштината Гатибабајов, местната заедница Триангла. Заслужува